Zdravo, ja sam Slobodan Leksov, privatan profesor po matematika. Ovo je ova video lekcija kje rabotim je matematika za osnovno obrazovanje, 9. odelenje po programu na Cambridge, rabotna tetratka, tema 1, vežba 7. Vežbata se odnesuje s ubiranje i odzemanje na drobke. Znači, za operaciji sa drobke ste učili i vo 7. i vo 8. Сега ќе биде некој повторување. Во оваа видео лекција ќе ги решиме сите задачи што се од работната тетрадка од оваа вежба и ќе објасниме. Прва задача, упрости ги до нескратлива форма следните дропки. Подај имаме 6 врз 30. Значи и бројителот и именителот гледаме дека се парни броеви, а гледаме дека можат и двата броја да се поделат со 6. Значи вршите кратење со тоа што со исти број делите и бројител и именител. Значи, 6-ката препишувате, горе пишувате делено со 6, 30-ката долу ја препишувате и тука делите со истиот број 6. Значи, и горе и доле делите со исти број. И сега, 6 делено со 6 е 1, а 30 делено со 6 е 5. Значи, оваа дропка, 6 врз 30, е иста што и дропката 1/5. И оваа дропка понатаму не може се крати и таа е во нескратлива форма. Значи е доведена, значи со самото делење директно со 6-ки, кога поделивме, значи добивме дропката 1/5. Некој може да види дека прво да дели со двојки, па ќе има 3 врз 15, па потоа да дели со тројка и пак на крај ќе добие 1/5. Значи во нескратлива форма е 1/5. Под Б задачата 14 врз 21. Гледаме дека и 14-ката и 21 може да ги поделите со седмица. Значи, горе пишувате 14 делено со 7, а долу 21 делено со 7. 14 делено со 7 ви е 2, а 21 делено со 7 е 3. Значи, оваа дропка, 14 врз 21, е иста што и дропката 2/3. И 2/3 е во нескратлива форма. Овдека задачите се запишани така да се види што е работено, инаку треба директно вака да извршите кратење, понатаму и во средно, значи вршите директно кратење и во глава ги изведувате овие две операции и ја пишувате веднаш скратената тропка. Под В, 12 врз 40. Можеме и 12-ката и 40-ката да ги поделиме со 4. Горе ќе имате 12 делено со 4, а долу 40 делено со 4. 12 делено со 4 е 3, 40 делено со 4 е 10. Значи, оваа дропка во нескратлива форма е 30-тини. 12 врз 40 е исто што и 30-тини. Треба да увидите со кој број може да поделите. 12 и 40, со кој број, најголем број, можете уистовремено да ги поделите. 15 врз 75. Штом завршуват на 5-ки, значи можете да поделите и горе и доле со 5-ка. 15 делено со 5-ки имате во броител, а во именител 75 делено со 5. 15 кој ќе поделите со 5, ќе добиете 3-ка, а 75 кој ќе поделите со 5, ќе добиете 15-ка. Но 3 врз 15 не е во нескратлива форма, зашто? Затоа што и 3-ката и 15-ката може да се крати уште и тоа со 3. Може и горе и доле да поделите со 3. И горе кој ќе поделите со 3, 3 делено со 3 ќе добиете единица, а 15 делено со 3 ќе добиете 5-ка. Значи, во броител ќе имате единица, а во именител 5-ка. Односно, ќе имате 1/5. Значи, целата оваа дропка во нескратлива форма е 1/5. Ова беше во врска со кратењето на дропките, а не операција со собирање и одземање како воведна задача. Втора задача, пресмете и запиши ги решенијата во најпроста форма. Значи, 2/5 треба да собереме со 4 врз 15. Како се собираат дропките? Не можете да соберете 5 и 15, да се соберете, си пишете доле 20, а горе 2 плюс 4, па се пишете 6. Значи, не може така се собира. Дропките се собираат како, ако имате различити именители, прво барате заеднички содржател, односно НЗС, најмал заеднички содржател. За 5 и за 15, најмал заеднички содржател е 15.
Потоа, значи, пишувате дробна црта, ја го пишувате на ЗС-то во именител, тоа е 15. И сега, тука ставате вака заграда и сега пишувате вака 5, колку пати се содржи во 15? 3. Така да овде, оваа двојка ќе множите со 3. А 15 во 15 оди еднашка, значи овде ќе множите со 1. И сега, 2 по 3 ќе ви даде 6, плюсот го препишувате, имате операција собирање, и 4 по 1 ќе ви даде 4. Значи, горе ќе имате 6 плюс 4, односно, во бројител ќе имате 6 плюс 4, кој ќе особерете, ќе добиете 10, а долу ќе си остане 15. И сега ова треба да извршите кратање, затоа што и 10-ката и 15-ката може да ја поделите со 5-ка, едноставно да скратите со 5, 10 делено со 5 ви е 2, ќе имате горе двојка, а 15 делено со 5 ќе имате тројка. Значи резултатот е коренчно 2 третини. Значи уште еднаш ќе напоменам, кога дропките имаат различити именители, треба да најдете НЗС, од кој ќе го најдете НЗС-то, го пишувате во именител, потоа гледате со што ќе множите и кај едниот бројител, и кај другиот бројител, и понатаму терате процедурата до крај. Еве сега повторно под Б задачата. Треба да собереме 5 осмини плюс 1 шестина. Повторно ќе нагласам, значи НЗС треба да се бара. Не да се собира 8 плюс 16. 8 плюс 6. За 8 и 6 НЗС е 24. Пишувате дробна црта, го пишувате НЗС-то 24, 8 во 24 оди 3 пати. Тука ќе множите со тројка, а 6 во 24 оди 4 пати. Тука ќе множите со четворка. И сега 3 по 5 ви дава 15, па плюс го препишувате, а 4 по 1 ви дава 4. И сега 15 плюс 4 кој ќе соберете, ќе имате 19, а долу ќе имате 24. Ова дропка не може да се крати, таа е во упростена најпроста форма и така останува резултатот. Преска овдека можете да кратите со 5-ка, па извршите кратење. Овде не можете да кратите со ниједен број 19 и 24, заедно не може да се подела за да се изврши некој кратење. Значи не значи дека некој пат можете да се крати, некој пат не може, во зависност од задачата. 12, 7 врз 12 минус 9 врз 16. Значи треба да ги одземеме сега овие две тропки. У првите две задачи имавме собирање, сега имаме одземање. Меѓутоа, постапката е потполно иста. За 12 и за 16, НЗС е 48. Треба да најдете во кој број, значи, двата овие именители се содржат. Значи, 12 во 48 се содржи 4 пати, затоа што 4 по 12 ви дава 48. И тука ќе множите со 4. А 16 во 48 се содржи 3 пати, затоа што 3 по 16 ви дава 48. И тука ќе множите со 3. И сега горе ќе имате 7 по 4, 28. Минус имате одземање на тропките, затоа го пишувате тој минус, тука. И 3 по 9, 27. А долу во именител ќе се остане на ЗС-то 48. 28 минус 27 ви е еднакво на 1. А 48 ќе се остане долу во именител. Значи резултатот ќе биде 1 врз 48. Под Г задачата, 9 десетини е минус 11 петнаестини. За 10 и за 15, НЗС е 30. 10 во 30 оди 3 пати. Тука ќе множите со 3, а 15 во 30 оди 2 пати, затоа што 2 по 15 ви е 30, тука ќе множите со 2. И сега, 9 по 3 ви е 27. Минус, еве го тој минус, 11 по 2 ви е 22. А долу ќе си биде НЗС-то 30. Е сега, 27 минус 22 ќе ви даде 5-ка, а долу ќе имате 30. Меѓутоа, 5 врз 30 треба да се скрати, затоа што може да се крати со 5. И горе и доле може да поделите со истиот број 5. 5 делено со 5 е 1, значи во бројител ќе ви остане 1, а 30 делено со 5 ви е 6, во именител ќе остане 6. Така да, конечниот резултат е 1 шестина. Трета задача. Никола, Матеј и Александар се тројцата кандидати на училишните избори. Никола добил 7 дванаестини од гласовите, Матеј добил 7 триесеттини од гласовите. Представи се дропка колку гласови добил Александар.
Пошто овие се дропки сите помали од еден, а вкупниот, вкупниот број на гласови е една целина, односно едно цело, тоа значи 1 минус овие 7 дванаестини и минус овие 7 врз 36. Значи, вкупниот број на гласови е една целина, тоа е едно цело, минус 7 дванаестини на Никола и минус 7 врз 36 на Мате. Е сега. Замислете тука дека овде имате 1 врз 1 и како дропка да го третирате ово единиче и сега НЗС си барате за 1, 12 и 36 е 36. Овде кај што не е пишена таа единица, значи 1 во 36 оди 36 пати, значи ќе се множи со 36. 12 во 36 оди 3 пати, тука ќе множите со 3, и 36 во 36 оди еднаш, тука ќе множите со 1. И сега ќе имате 1 по 36 е 36, минус 7 по 3 е 21, минус 7 по 1 ви е 7. Врз 36. 36 минус 21 прво ќе го пресметате, тоа е 15, минус 7 врз 36. 15 минус 7 ви е 8 врз 36. Сега и осмицата и 36-ката може да се скратат со двојка, ако ги поделите со 2, ќе добиете горе 8 делено со 2 е 4, а 36 делено со 2 е 18. Значи скративме прво со 2, потоа пак ќе скратам со 2 затоа што и двата броја ми се парни, секогаш така ако имате парни броеви можете да кратите со 2. 4 делено со 2 е 2, 18 делено со 2 е 2 деветини. Значи, 2 деветини од гласовите добил Александар. Значи, 1 цело, минус 7 дванаестини и минус 7 врз 36. Кој победил на изборите? И сега, Никола освоил 7 дванаестини. Бидејќи НЗС е 36 и горе и доле ќе помножите со 3 и ќе имате 7 по 3, 21, 12 по 3, 36. За да ги проверите дропките, мора да ги средите на истин на ЗС доле и потоа да видите кој број е најголем од броителите. Значи Никола добил 27 врз 36, Матеј 7 врз 36, Александар 2 деветини, ако овде проширите со 4, 2 по 4 ќе ви даде 8, а 9 по 4 ќе ви даде 36. И сега сите и доле се 36, 36, 36. Никола има 21, Мате има 7, Александар има 8. Очигледно дека 21 е најголем број, значи Никола ги победил изборите со 21 врз 36 или 7 дванаестини. Четврта задача, изврши ги назначените операции, решенијата представи ги во најпроста форма. Овде имате да соберете два мешани броеви. Првата работа што ја правите, мешаните броеви ги претварате во форма на дропка, а потоа вршите класично собирање на две дропки. Значи, пишувате дробна црта, именител од петка го припишувате долу, а горе што ќе имате? Горе ќе имате вака, ова петка се множи со четворката и на тој производ се додава броителот. Значи, ќе имате 5 по 4 дава 20, плюс оваа тројка, горе ќе стои 23. Значи, мешаниот број 4,35 ви е дропка 23 врз 5. Плюс, го препишувате плюсот, слично и овој, овој именител останува четворката, а горе што ќе имате? 1 по 4, 4, плюс 1, 5. Значи, множите ова по ова и на тоа го додавате горното. 4 по 1, 4, плюс 1, 5. Значи, ќе имате 5 четвртини. И сега имам веќе две дропки кои што треба да ги соберам. 23 петини плюс 5 четвртини. Бидејќи имаат различити именители, бараме НЗС. За 5 и 4 НЗС е 20. Пишуваме дробна црта и го пишуваме НЗС-то во именител 20. 5 во 20 оди 4 пати. Тука ќе множите со 4, а 4 во 20 оди 5 пати. Тука ќе множите со 5. 4 по 23 кој ќе множите, ќе добиете 92, плюс 5 по 5 ви е 25. И сега кога ќе соберете 92 плюс 25 ќе ви даде 117 врз 20. И сега ова треба да го представите во форма бидејќи 117 е поголема од 20-ката, треба да го представите во мешан број. 20 во 117 оди 5 цели, 5 по 20 ви е 100-ка
и ќе имате 17 во броител, а во именител 20. Значи, 117 врз 20, запишено околу мешан број, е 5,17 врз 20. Под Б задачата е исто слична, треба да собираме два мешани броеви. Прво, мешаните броеви ги претвараме во дропки. Значи, 12-ката препишувате и сега ќе имате 2 по 12 дава 24, плюс оваа 5-ка добивате 29. Плюс, долу 30-ката препишувате, сега горе ќе имате 3 по 30, 90, плюс оваа 7-ка 97. И сега за 12 и 30, НЗС е 60. 12 во 60 оди 5 пати, тука ќе множите со 5, а 30 во 60 оди 2 пати, тука ќе множите со 2. Сега 29 по 5, кој ќе помножите, ќе добиете 145, плюс 97, кој ќе помножите со 2, ќе добиете 194. И сега, ако ќе соберете 145 плюс 194, ќе добиете 339 врз 60. И сега, овие два броја може да се кратат со 3, 60 кој ќе поделите со 3 долу ќе имате 20, а 339 кој ќе оскратите или ќе поделите со 3 ќе имате 113. И сега, овде ова 113 е поголема од 20, затоа треба да запишете оваа дропка во форма на мешан број. 20 во 113 се 5 пати оди, значи ќе имате 5 цели, 5 по 20 ви е 100-ка, до 113 ви останува уште 13. И таа 13-ка ќе се запише горе, а во именител ќе се остане 20-ката. По 2, 5 цели и 9-десетини, минус 2 цели и 8 15-тини. Значи, треба да земеме два мешани броеви. Мешаните броеви, значи, секојаш кажувам, прво се претвараат у дропки. Значи, 10-ката препишувате и што ќе имате горе? 5 по 10, 50, плюс 9, 59. Минус, дробна црта, тука долу ќе имате 15-ка, ќе ја препишете, а горе ќе имате 2 по 15, 30, плюс 8, 38. И сега имате две дропки, кои што треба да се одземат. 10 и 15 на ЗС е 30. 10 во 30 оди 3 пати, тука ќе множите со тројка, а 15 во 30 оди 2 пати, тука ќе множите со двојка. 59 кој ќе помножите со 3 ќе добиете 177, а 38 кој ќе помножите со 2 ќе добиете 76. И ќе имате 177 минус 76 врз 30. 30-ката ќе се остане долу, ќе ја препишете, овде е два броја кои ќе се одземат, 177 минус 76 ви дава 101. И повторно, кога броителот е поголем од именителот, овој случај 101 е поголем од 30, таа дропка треба да запишете во форма на мешан број, во резултат, 30 во 101 оди 3 пати, значи ќе имате 3 цели, 3 по 30 ви дава 90, до 101 ви останува уште 11, значи тој остаток го запишувате тука, значи бројот на целите овде, остатокот горе и долу останува именителот како што се бил, значи ќе се остане 30. Значи 101 врз 30 е 3 цели и 11 врз 30. Под Г задачата, 3,9 врз 16 минус 1,11 врз 12. Значи сега, прво се знае, мешаните броеви ги префарлуваме во форма на дропка. Односно ги трансформираме во дропки. 16 ќе го препишете, 3 по 16 ви е 48 и 9, 57. Значи ќе имате 57 врз 16. Минус, овде 12 ќе ви остане, 1 по 12 е 12, плюс овие 11 ќе ви дадат 23. И сега, ќе имате 57 врз 16, минус 23 врз 12. Две дропки, кои што треба да се одземат. 16 и 12, НЗС, кој ќе побарате овде. А како се бара НЗС? Значи, почнете да делите, да ги сведете до единица. Со исти број, двата да се делат. 16 и 12 може ги поделите со 2. 16 делено со 2 ќе ви даде 8, 12 делено со 2 ќе ви даде 6. Пак делите со 2, бидејќи се парни броевите. 8 делено со 2 е 4, 6 делено со 2 е 3. Сега делите со 2, 4 делено со 2 е 2, а 3 делено со 2 не може, ќе ја препишете тројката. Пак делите со 2, за да дојдете на оваа единица. 2 делено со 2 ќе ви даде 1, 3 делено со 2 не може, па ќе ја препишете тројката. И на крај ќе поделите со тројката
и ќе имате 1-1. Се дока не добиете 1-1. И не за затоа е овие бројки кои ќе се помножат. 2 по 2 по 2 по 2 по 3. 2 по 2 е 4, по 2 е 8, по 2 е 16, по 3 е 48. Значи, ќе се вратам сега, ова беше процедурата како се бара НЗС за два броја, во овој случај 16 и 12. Сега го запишувам НЗС-то во именителот, тоа е 48. 16 во 48 оди 3 пати, значи тука ќе множите со тројка, а 12 во 48 оди 4 пати, тука ќе множите со четворка. 57 по 3 кој ќе го помножите, ќе добиете 171 минус, а 23 со 4 кој ќе го помножите, ќе добиете 92. 177 минус 92 е 79 врз 48. Бидејќи 79 е поголемо од 48, оваа дропка треба да запишете во мешан број. 48 во 79 оди 1 цело и остаток имате 31, тој остаток го запишувате во броител, 31 врз именителот си останува ист, односно на ЗС-то тоа е 48. Значи дропката 79 врз 48 е 1 цело и 31 врз 48. Значи малце поголеми бројки, поише гњаважа, американска работа. Или енгледска. Пета задача, Марија има 5,1 метри материјал за завеси. Таа отсекла 4,7 метри за да направи нова завеса. Колку материјал останал неискористен? Сега, наместо ви, ако ви беше задачата вака, Марија имала 8 метри и исекла 5 метри за да направи завеса, колку и останале неискористени и останале 3 метри, затоа што 8 минус 5 е 3. Е, сега немате чисти такви бројки, него имате мешани броеви кои што треба да ги одземете и да си ја решите задачата. Значи 5,1 минус 4,7. Треба да го пресметате. Одма поминувате од мешани броеви во дропки. Овде ќе имате 4, 5 по 4, 20 плюс 7, 21. Значи 21 врз 4. Минус, осмица ќе се остане, 4 по 8, 32 и 7, 39. Сега веќе имате 4 и 8. НЗС за 4 и 8 е 8. 4 во 8 оди 2 пати, тука ќе множите со 2, а 8 во 8 оди еднашка, тука ќе множите со 1. 27 кој ќе помножите со 2 ќе добиете 42, а 1 по 39 е 39. 42 минус 39, тоа е 3, и осмица ќе си остане долу во именител. Значи 3 осмини метри ќе останат. Овде не можете да претварате во мешан број, затоа што тројката е помала од осмицата. Значи претварате дропка во мешан број само ако горе бројителот е поголем од именителот. Шеста задача, дропките 7 врз 12, x и 2 третини се запишани и подредени во растечки редослед. Дропката x се наоѓа точно на средината меѓу дропките 7 врз 12 и 2 третини. Одреди ја дропката x и запиши ја во незината најпроста форма. Значи, бидејќи се наоѓа на средина, вие запишувате една половина да помножи и во заграда овие две дропки ги собирате. 7 врз 12 плюс 2 третини. Значи, збирот на овие дропки го множите со една половина за да одредите дропката x. Тоа е затоа што се кажува дека таа се наоѓа помеѓу тие две дропки на средина. Значи, една половина препишувате. Во заградата овие дропки ќе ги соберете на познат начин. За 12 и за 3, не за се 12, 12 во 12 оди еднашка, тука ќе множите со 1, а 3 во 12 оди 4 пати, тука ќе множите со 4. 7 по 1 ви е 7, а 2 по 4 ви е 8. Една половина стои напред, па пишувате по, бидејќи сега веќе нема да имате загради, ако имате загради, нема потреба тука по да ставате. И сега 8 и 7 ви е 15, а долу ќе имате 12. И ќе имате една половина по 15 врз 12. И сега веќе доаѓа до ситуација да имаме множење на дропки, што сте го учили и порано во 7 и во 8. Како се множат дропки? Се множи горно со горно, долно со долно. 1 по 15 ви е 15, а 2 по 12 ви е 24. 15 и 24 може ги скратите со 3, ако 15 го поделите со 3 ќе имате 5, а ако 24 го поделите со 3 ќе имате 8.
Znači baranata drobka x je 5 osmini. Toliko u ova video lekcija, se nadam vam se razjasni i ravodite. Rešavajte ga zadačite samostojno, za da ima podobar uspeh. Zaustavite go videoto, pogledajte uš jednaška, znači i obidite se sami da ga rešavate zadačite. Благодарам за вниманието.